12 глава. Неговата заштита. Колку пати сме слушнале приказни за мажи кои биле на бојно поле и токму во моментот кога се наоѓале во најголема опасност, чудесно биле избавени, за подоцна да слушнеме дека некој дома се молел за нив во истиот момент. Нашите сопрузи се наоѓаат на бојно поле секој ден. Опасности постојат насекаде. Само Бог знае какви замки непријателот поставил за да донесе несреќи, болести, зло, насилство и уништување во нашиот живот. Веќе ретко кое место е сосема безбедно, вклучувајќи го и твојот сопствен дом. Но Бог рече дека иако грешникот го демне праведникот и бара да го убие, Господ нема да го остави во негова власт. Псалм 37, 32 и 33 стих. Тој ветува дека ќе им биде штит на оние кои се надеваат на него. Пословици 30 глава 5 стих. Тој дури може да му биде штит на некој за кого се молиме заради нашата вера. Јас секогаш се молам за мојот сопруг и децата да бидат безбедни додека патуваат со кола. Но едно утро добив повик од Мајкл набрзо откако замина од дома за да го однесе нашиот син на училиште. Имавме незгода, рече тој, но Кристофер и јас сме добро. Јас веднаш појдов на местото каде што се наоѓаа, благодарејќи му на Бог цел пат за тоа што ги заштити, токму како што се молев со години. Кога пристигнав и кога ја видов состојбата на колата, целосно се распаднав. Малиот спортски автомобил на Мајкл, за кој никогаш не бев премногу возбудена, беше турнат на другата страна од патот од еден многу голем автомобил и удрил во бетонската ограда покрај патот. Малиот автомобил беше толку уништен, што подоцна беше проценет за целосна загуба од страна на осигурителната компанија. Единствениот начин на кој можеше да се објасни зошто ниту еден од нив не беше повреден, беше заштитничката рака на Бог. Тие имаа гребнатини на градите и рамењата од заштитните ремени, но можеа многу полошо да бидат повредени, па дури и да погинат. Јас цврсто верувам дека Бог одговори на моите молитви за заштита на моето семејство. Се уште чекам тој да одговори на моите молитви, мојот сопруг да не купува повеќе спортски автомобили. Јас и мојата молитвена група редовно се молиме нашите сопрузи да бидат безбедни во авион, во автомобил, на работа или додека одат по улица. Не мора ни да размислуваме на сите специфични опасности, само бараме од Бог да ги заштити од повреди. Бог ветува дека ќе им заповеда на сите своји ангели да те чуваат на сите твои патишта, ќе те носат на раце за да не се сопнеш на камен. Псалм 91, 11 и 12 стих. Но незгоди се случуваат, дури и на побожните луѓе. И кога ќе се случат, тие се ненадејни и неочекувани. Токму затоа молитвите за заштита на твојот сопруг треба да бидат чести и редовни. Никогаш не можеш да знаеш кога ќе бидат потребни на бојното поле. И доколку нешто се случи, ќе имаш утеха знаејќи дека си го поканила Божјото присуство и сила токму на тоа место. Молитва. Господе, се молам да го заштитиш името на сопругот од секаква несреќа, болест, опасност или лошо влијание. Чувај го безбеден, особено кога се наоѓа во автомобил или во авион. Сочувај го од насилство и од плановите на злите луѓе. Кога оди, заштити ги неговите чекори. Чувај го на твојот пат, за да не се лизне неговата нога. Псалм 17, 5 стих. А ако неговата нога сепак се лизне, потпри го со твојата милост. Псалм 94, 18 стих.
Дај му мудрост и предпазливост, кои ќе му помогнат безбедно да чекори и да не западне во неволји. Пословици, 3 глава, од 21 до 23 стих. Биди негова тврдина, сила, штит и засолниште. Псалм 91, 2 и 3 стих. Нека живее под сенката на твоите крилја. Псалм 91, 1 и 2 стих. Биди негова карпа, спасение и одбрана, за да не се поколеба. Псалм 62, 6 стих. Се молам дури и да се случуваат лоши работи околу него, да не се приближат до него. Псалм 91, 7 стих. Избави го од секакви планови на непријателот кој сака да го уништи неговиот живот. Псалм 103, 4 стих. Чувај го неговото излегување и враќање, од сега и довека. Псалм 121, 8 стих. Мокни алатки. Ти кој живееш под покрив на Севишниот, што се одморуваш во сенката на Содржателот, речи му на Господа: прибежиште мое, тврдино моја, Боже мој на кого се надевам. Псалм 91, 1 и 2 стих. Тој ме засолнува во својот шатор, во зол ден, ме крие во скрилницата на својот шатор, тој ме издига на карпа. Псалм 27, 5 стих. Ако тргнам и низ долината на смртната сенка, нема да се уплашам од злото, зашто ти си со мене. Твојот жезл и твојата палка ме утешуваат. Псалм 23, 4 стих. Господи, карпо моја, крепост моја, спасение мое, Боже мој, карпо моја, во кого барам прибежиште, штит мој, рог на моето спасение, тврдино моја, ќе го повикам Господа кој е предостоен за фалба и ќе бидам избавен од непријателите. Псалм 18, 2 и 3 стих. Прославија врз мене Твојата милост, о Спасителу, Ти кој ги спасуваш оние што се надеваат на Твојата десница, од оние што се креваат против нив. Пази ме како зеница на окото, засолни ме во сенката на своите крилја. Псалм 17, 7 и 8 стих.